Во месец декември 2017 година се договориле да направат криминална група за извршување на тешки кражби по куќи и деловни објекти. Малолетното лице при извршувањето на кривичните дела имал улога да внимава пред објектите, додека прво и второ пријавените биле задолжени насилно да ги отвараат влезните врати на објектите и да влегуваат во нив. Прво пријавениот имал добро познавање на браварскиот занает, што го искористил за насилно отварање на вратите. Кривичните дела ги вршиле во временскиот период од 22 до 05 часот. Како превоз користеле такси возила од различни такси компании, а понекогаш го користеле и велосипедот на второ пријавениот. Групата за извршување на тешки кражби избирала објекти со алуминиумски врати и прозорци. Вратите ги отварале со штрафцигер и насилно со кршење на стакла од влезните врати. Предмет на кражба биле парични средства во различни апоени, лаптоп компјутери, мобилни телефони, машки и женски часовници, разни предмети од домаќинството, патики, звучници, телевизори, метален алат, бор, машини, брусалици и слично. Поради големиот број на кривични дела пријавени на подрачјето на град Струмица и населеното место Куклиш, што се гонат по службена должност, извршени во релативно краток временски период, од страна на Секторот за внатрешни работи во Струмица се презедоа засилени активности во насока на откривање на извршителите на тешките кражби. Со наредба на судија на претходна постапка, извршени се претреси во домовите на осомничените, каде се пронајдени бројни предмети кои потекнуваат од извршените кривични дела, кои со потврда за привремено одземени предмети се одземени. По целосно расчистување и документирање на настанот, од страна на Секторот за внатрешни работи во Струмица, изготвена е кривична пријава и доставена до Основното јавно обвинителство во Струмица.